Добро вечер. Централен дневник на регионалната телевизија О2. Во него ќе гледате. Итно е потребна нова влада за да спроведе реформи. Во текст се разговорите на еврокомесарот за проширување Јоханес Хан, кој денеска престојува во Скопје. Жена нападната од куче скитник во кичевското село Бачишта. Изгоре куќа во струшкото село Делогожда. Нова туристичка брошура и филм за македонскиот туристички производ. Денеска е 21 март, ден на лицата со Даунов синдром. Чарлс Симиќ е годинашниот лауреат на Струшките вечери на поезијата. 21 март се одбележува низ целиот свет и како светски ден на поезијата. Охридските Брејно Брен гениалци повторно најдобри на петтиот национален Брејно Брен надпревар. Боб центарот во Охрид доби меѓународна плакета. Немладите охридјанчиња преку игра и песна го одбележаа доаѓањето на пролетта. Основното училиште Живко Чинго од Велгошти го одбележа својот патронен празник. Ова се само дел од најавите за настаните кои ги обработувавме денеска. Започнуваме со трите настани кои го одбележа денешниот ден. Еврокомесарот Хан пристигна во Скопје. Се одбележува светскиот ден на лицата со Даунов синдром. Огромно богатство пронајдено на дно од река во Кина. Еврокомесарот за проширување Јоханес Хан денеска предстојува во Македонија. Тој веќе ги оствари дел од разговорите со некој од лидерите на поголемите политички партии. Прво се сретна со лидерот на БЕСА Билал Касами, а после средбата со Касами, Хан на Твитер напиша дека итно е потребна нова влада за да спроведе реформи, нема време за губење. Европскиот пат е отворен за Скопје по последниот совет на Европската Унија, но часовникот очукува, потребно е лидерство наместо тактизирање, економијата страда. После средбата со Касами, Хан и тројцата европратеници Иво Вајгал, Едвард Кукан и Кнут Флекенштајн се сретнаа со лидерот на Алијансата на албанците Зијадин Села, со лидерот на ДУИ Али Ахмети, со председател на СДСМ Зоран Заев, а треба да се сретне и во теке средбата со лидерот на ВМРО ДПМН Никола Груевски, председателот Ѓорги Иванов, како што информира од неговиот кабинет, нема да се сретне со Хан. Еврокомесарот и тројката европратеници денеска се во Скопје во уште еден обид за договор за излез од политичката криза во која земјата е подолг период. Според најавите од Европската комисија, во пресред на посетата се очекува Хан, Вајгал, Кукан и Флекенштајн да повторат позицијата на Европската Унија за почитување на исходот од изборите и да се дозволи продолжување на демократските процеси со брзо формирање реформски ориентирана влада која ќе продолжи со имплементација на договорот од Пржино. А еврокомесарот Јоханес Хан со игнорантски однос кон медиумските асоциации пред почетокот на неговата политичка агенда и средбите со лидерите на партиите за разрешница на политичката криза. Македонската асоциација на новинари МАН, независниот синдикат на новинари на Македонија и независниот совет за етика на Хан пред канцеларијата на Европската унија во Скопје му предадоа извештај за состојбата во медиумскиот сектор во Македонија и му ги пренесоа позициите за подобрување на положбата на новинарите и медиумите. Овие медиумски асоциации денеска и лично побараа и средба со еврокомесарот, но неговиот одговор беше следниот пат. Предходно представниците на МАН, независниот синдикат и независниот совет за етика остварија куса средба и со европратеникот Иво Вајгел, на кого исто така му ги пренесоа своите позиции и ставови. Очекуваме променет однос на Европската унија кон граѓанскиот сектор во Македонија, бидејќи според сегашната состојба Хан ја нема целосната слика за Македонија, туку само еден мал дел информации под контрола на мрежата на Сорос. Очекуваме Хан и ЕУ да се заложат за осуда на политичкиот прогон од СЈАО кон медиумите кои Заев ги нарече непријатели и да имаме еднаков третман од меѓународните
меѓународната заедница, изјави Иво Наталевска од Македонската асоциација на новинари. Очекуваме заложба од меѓународната заедница да престане политичкиот притисок од партија врз медиумите. Бараме нивни придоне за разрешување на политичката криза, смета Мери Георгиевска од Независниот совет за етика. Да запре политичкиот прогон и селективното делување врз медиумите, медиумските работници, новинарите, уредниците и собствениците на медиуми, представниците на меѓународната заедница да придонесат ова да не биде причина за загрозување на работните позиции, работничките права и слободата на говор, како камен темелник на демократијата и слободата, изјави председателот на Независниот синдикат на новинари на Македонија, Градимир Марковски. И телевизија Нова побара средба со еврокомесарот Јоханес Хан. И додека во Скопје траат преговорите за разрешување на политичката криза, во Охрид вечерва повторно се одржаа протести за поддршка на граѓанската иницијатива за заедничка Македонија. Граѓаните порачаа дека категорично се против тиранската платформа потпишана постизборно во друга држава. Граѓанската иницијатива за заедничка Македонија и вечерва организираше протестен марш во Охрид. Со развиорени знамиња, транспаренти и песни, илјаници охриѓани порачаа дека се против тиранската платформа која може да ја разедини Македонија. Нашето од овде го порачуваме и го отфрламе навредливото решение на тиранската платформа со сите членови и акти кои стојат во нејзе да се разнебити Република Македонија. Од овде порачуваме дека Република Македонија ќе остане единствена, неделива. И денес сме овде, заедно со сите вас, пред се заради љубовта кон нашата татковина, Република Македонија. Дали има поголема чест од тоа да се биде овде, да се овде со сите вас, горди македонци? Дали има поголема чест од тоа цел живот како полициски службеник, а сега како пензионер, да бидам на браникот на државата? Повторно, да се застане на браникот на одбраната на нашата унитарна, самостојна и независна Република Македонија. Искрено ја велам дека нема, бидејќи да се биде за Македонија е исто што и да се биде за нашите идни поколенија. Поддршка на иницијативата за заедничка Македонија и протестниот марш даде и Гордана Марковска, поранешен учесник во Шарената револуција. Таа рече дека тука се дава поддршка за живот на сите граѓани во Република Македонија. Јас лично бев представник во Шарената револуција. Во овај момент се срамам што сум била, затоа што кога протестиравме беа сите македонци и албанци заедно, бевме за подобар живот. А тие буквално ни наметна тиранска платформа. Јас лично се страмам за овој и сакам да се видам со мојот народ. Секогаш Македонија се биде унитарна, едно име, едно знаме, еден грб и на сите граѓани во Македонија да имаат исти права. Вообичаено, како и претходните денови, учесниците на протестот се собраа на кружниот тек кај Охридската гимназија, пошто се упатија низ улиците во централното градско подрачје до градскиот плоштад, од каде упатија заедничко барање за целосно отфрлање на платформата на албанските политички лидери, за која сметат дека е директен атак врз унитарниот карактер на Република Македонија. Протестен марш вечерва се одржа и во Општина Дебрца. И жителите на Општина Дебрца преку протестен марш го изразија својот револт од одлуката на СДСМ и албанските партии за прифаќање на албанската платформа. Голем број граѓани со разјорени македонски знамиња и пеење македонски патриотски песни порачаа дека тие никогаш нема да прифатат двојазичност во нивната општина. Јасно и гласно стотици дебрчани порачаа дека тие се за унитарна и заедничка Македонија. Најавија дека протестот продолжува се до исполнување на барањата. На 20-ти овој месец во село Бачишта Кичевско, куче скитник ја нападнало 57 годишната ЛБ од истото село, при што и нанело повреда во пределот на десната рака. Истата е пренесена во медицинскиот центар во Кичево, каде и била укажана лекарска помош и биле констатирани телесни повреди, пошто е пуштена на домашно лекување. Се преземаат мерки за целосно расчистување на случајот.
Уште еден инцидент со кучиња се случи синоќа во кичевското село Бачишта. Се работи за истото село каде пред некој ден распарчено беше 4-годишно момче кое им подлегна на повредите. Нападот се случил вчера кога куче скитник ја нападнало 57-годишната ЛБ, при што и нанело повреда во пределот на десната рака. За жал уште еден напад на куче врз луѓе, односно врз човек синоќа случен во истото кичевско село. Имено синоќа околу 19 часот и 30 минути нападната е жена родена 1960 година, жителка на селото. Нападната е од куче скитник и за среќа нападите не се со тешки телесни повреди врз жената. Таа е јавена во медицинскиот центар во Кичево и констатирани се телесни повреди и пуштена на домашно лекување. Она што е карактеристично и за овој напад е дека се работи за кучиња скитници и по тој основ полициската станица од Кичево во повеќе наврати и за секој напад на куче врз луѓе ја известува локалната самоуправа во Кичево. Ние имаме повеќе писмени акти доставено до локалната самоуправа во која што ги известуваме за настанатиот случај, бараме од локалната самоуправа поинтензивно да се погрижи за справување со овие настани и секако ја повикуваме локалната самоуправа да реагира согласно членот 25 од Законот за заштита и благосостојба на животните, во кој што е предвидено локалната самоуправа да направи стационар, односно прифатилиште за кучињата скитници. Во изминатиот период, како што информираше Димовски, во случај кога има напад на куче врз луѓе, а тие го знаат собственикот на кучето, односно истиот е затекнат на местото на настанот, понесуваат соодветни пријави согласно членот 29 од Законот за прекршоци против јавниот ред и мир. Лани во Кичевско биле пријавени 54 случаи на напад на кучиња, од кои 39 се во градот, а 15 во околните села. Од почетокот на оваа година се до последните два случаи во кичевската полиција се пријавени 11 напади на кучиња врз луѓе. 180.000 денари откриле царинските службеници при личен претрес на албански државјанин кој со албански автомобил се пријавил за излез од државата на граничниот премин Ќафасан. Патникот пријавил дека со себе носи 800 евра, но при личниот претрес во џебови од неговата јакна биле пронајдени 300.000 денари. Согласно законските прописи за внесување и изнесување на домашна валута, на патникот му биле вратени пријавените евра и 120.000 денари, износ што може слободно да се изнесе од државата, а за сторениот прекршок ќе биде поведена прекршочна постапка. Изгоре куќа во струшкото село Делогожда. Пожарот избил вчера околу 13 часот во дневната просторија, пошто пламените јазици се прошириле и во останатите простории од домот. Во пожарот целосно изгореле по кухнината, мебелот и техничките апарати. Се преземаат мерки за утврдување на причините поради кои настанал пожарот, информира Министерството за внатрешни работи. Агенцијата за промоција и поддршка на туризмот на Република Македонија ќе го промовира туристичкиот производ од Македонија со нова содржина и формат. Изготвени се брошура и краток туристички филм како нови промотивни материјали за потребите на саемските настапи и презентациски активности за странските туристички пазари. Брошурата содржи автентични фотографии и текстови за туристичките центри во Македонија со интересен дизайн за да го привлече вниманието на страствените патувачи, подготвени да ги откријат туристичките богатства на Македонија. На 52 страници може да ги откриете најзначајните историски, археолошки и културни знаменитости, храна и вино, рурални туристички места, настани и манифестации и останати туристички атракции, информира Агенцијата за промоција и поддршка на туризмот. Туристичкиот филм е во време трајање од 16 минути со примамлива приказна која го скокотка љубопитството на секој турист. Филмот ги прикажува најголемите туристички центри, планини, езера, реки, туристички атракции, историја, култура и археологија. Филмот содржи атрактивни кадри и снимки од воздух, збогатен со музиката на автентичниот македонски мелос преку ноти од свирени на традиционални македонски инструменти.
Брошурата и туристичкиот филм се јазично адаптирани на 10 јазици: македонски, англиски, германски, француски, турски, руски, српски, бугарски, полски и италијански. Чарлс Симиг е годинашниот лауреат на Струшките вечери на поезијата. Оваа година на плејадата врвни автори кои се добитници на Златниот венец на поезијата, ќе им се приклучи еден од најзначајните современи американски поети, есеисти, критичари и преведувачи. Чарлс Симич е годинешниот лауреат на Струшките вечери на поезијата. Оваа година на плејадата врвни автори кои се добитници на Златниот венец на поезијата, ќе им се приклучи еден од најзначајните современи американски поети, есеисти, критичари и преведувачи. Чарлс Симич е автор на десетици исклучителни дела кои се преведени на огромен број јазици, меѓу кои е и македонскиот јазик. Тој е поет кој создава во духот на мрачната имагинација и ироничниот хумор, ке речат неговите критичари и проследувачи, и ке додада дека многу е тешко да се опише, а тоа му е едно големо признание. Делови од неговата поезија ги забележувате во соништата и заради тоа нивната реалност не комуницира со стварноста која што ја гледаме со нашите очи и уши. Станува збор за еден оригинален поетски глас кој во почетокот преку едно надреалистичко искуство постепено еволуира во карактеристичен забележувач на современијето со изразени морални филозофски прашања, исклучително јасен, сериозен, но истовремено и забавен. Неговата поезија се сваќа како страсно и луцидно сведоштво на новото време. Се среќаваат моќни асоциации за новиот глобален план на песимизмот, за политичката неодговорност, за исчезнувањето на убавото во човекот. Едноставно кажано, неговата поезија се насрнува на модерната стварност и на урбаниот поединец во сите негови доблести и мани. Книжевните критичари во Америка за неговата поезија велат дека е една од највпечатливите оригинални поезии на нашето време. Поезија која е шокантно интензивна во своите концепти, сликовитост и јазик. Чарлс Симич е автор на десетици исклучителни дела кои се преведени на огромен број јазици, меѓу кои е и македонскиот јазик. Поезијата на Симич го содржи искуството на секојдневието како простор во кој може да се задоволат обредите на индивидуалното, да се ѕирне во собствениот свет, да се откријат скриените простори во обичното и да се внесе во возвишеното, но и да се сочува митската приватност. Но истовремено и забавен. Тоа заради своите исклучителни вредности, актуелност во светски рамки, па дури и влијание, неодминливо мораше да биде вреднувано со тоа што и преку оваа награда ќе биде во централниот фокус на престојното издание на фестивалот. Симич е роден во 1938 година во Белград. Тој е еден од најзначајните современи американски поети, есеисти, критичари и преведувачи. Со семејството се сели во Соединетите Американски држави во 1953 година. Поезија започнал да пишува уште во средно училиште. Како преведувач е особено значаен за популаризација на поезијата на значајни поети од јужнословенските земји. Од 1973 година е професор на Универзитетот во Нью Хемпшир, каде предавал американска книжевност и креативно пишување. Член е на Американската академија за уметност и книжевност од 1995 година. Чарлс Симич е добитник на бројни книжевни награди: Пулицерова награда, награда Едгар Алан По, награда на Американската академија, меѓународна награда Грифин за поезија, награда Вала Стивенс, наградата поета лауреатус на Конгресната библиотека во Вашингтон, награда на Српскиот Пен Центар за превод на српска литература, медаља Роберт Фрост за животно дело во доменот на поезија, награда Вилчек за уметност и хуманистика, како и награда Босански стеќак. Поети од целиот свет денеска по повод 21 март, светскиот ден на поезијата, испратија пораки во чест на стиховното творештво, кое е дел од вековната историја и култура на човештвото. Со одлука на УНЕСКО од 1999 година, првиот ден на пролетта почна да се слави и како светски ден на поезијата. Поезијата се помалку се чита, списанијата во кои стиховите имаат свое место се помалубројни. Тиражите на книги поезија паѓаат. Пред 50-тина години збирка на македонски поет беше објавувана во 2000 примероци, а денес во 200 или 300 примероци. Поезијата се уште постои, но незиниот животен простор станува видливо се потесен и потесен. Или како што самите поети се изразуваат на нивни јазик, таа е како некој редок и загрозен животински вид. Сепак нивната верба е дека таа и натаму ќе обстанува.
Смислата на јазикот е врзана со поезијата, а таа смисла на јазикот е највозвишеното чувство на она што човек го има во себе. Затоа поезијата и обстанува и ќе обстанува. Со книжевни собери, создавање нови стихови, фестивали, поетски слем, вечери денеска низ континентите се одбележува 21 март, светскиот ден на поезијата. Во Охрид овој ден се одбележа во библиотеката Григор Прличев, каде во соработка со почесниот конзулат на Руската Федерација се организира книжевно пладне со стихови на руските поетеси Ана Ахматова и Марина Цветаева. Со одлука на УНЕСКО првиот ден од пролетта почнува да се слави и како светски ден на поезијата од 1999 година. Целта на тој ден е промоција на поетското творештво како дел од светското културно богатство. Охридските Brain of Brain генијалци повторно најдобри на петтиот национален Brain of Brain надпревар што се одржа во неделата 19 март во Скопје. Во конкуренција од 600 надпреварувачи од 10 центри во Македонија, младите од Центарот за развивање на животни вештини Боб Црвен Крст Охрид се вратија со најмногу освоени трофеи. Од вкупно 66 надпреварувачи од Охрид, 58 освоија одличие на петтиот национален Brain of Brain надпревар, што се одржа изминатиот викенд во Скопје, од кои 30 трофеи, 23 златни медалји и 5 сребрени медалји. Ова според првите луѓе на Обштинската организација на Црвениот крст е огромен успех, но не е единствен зашто охридските деца и од предходните државни надпревари се враќале со освоени пехари. По бројот на освоени трофеи, златни медалји и сребрени медалји, нашиот центар Brain of Brain Црвен Крст Охрид е прв во Република Македонија и го повторуваме успехот од минатата година. Сето тоа се должи на вистина на големата посветеност на самите инструктори, на големата амбициозност и желба да научат на децата, но и големата помош и подршка која што имаме од родителите и во оваа прилика се заблагодарувам на сите нив. Brain of Brain инструкторката Христина Кузмановска појасни дека надпреварот се организирал во два дела. Во првиот дел имавме 3-минутно решавање на тест со помош на ментален абакус и математичката сметалка абакус, каде што дечињата, решавајќи го овој тест во време трајање од 3 минути, ги покажува своите стекнати способности, своите вештини, учествувајќи во ова, посетувајќи ова Brain of Brain програма. Вториот дел од надпреварот се состоеше од демо презентации. Учесниците во демо презентациите беа организирани во тимови кои што заедно со своите тренери учествуваа во различни активности. Успехот на учениците најмногу се должи на нивната трудолюбивост и мотив за совладување на вештините, смета инструкторката Билјана Миленковска. Самата програма и процесот на програмата зависи од континуитетот на истата програма и тоа колку дечињата вежбаат и го практицираат, нели, методот на Brain of Brain во текот на секој ден. Тоа е многу битно за да имаат тие бенефити и придобивки. При тоа сите тие придобивки можат дечињата да ги користат до безграничност, но пред се зависи колку тие се залагаат и кој е нивниот мотив и волја. Наставничката Валентина Кузмановска, инструктор и координатор за Brain of Brain програмата, вели дека демо презентации во кои охридските Brain of Brain генијалци ќе покажат дека во исто време можат да реализираат повеќе активности, ќе се организираат не само за родителите, туку и за сите охриѓани во првата седмица од мај. Децата од нашиот центар ќе се представат токму со тој мултитаскинг во исто време, ќе пресметуваат најразлични суми од сите математички операции и воедно ќе обавуваат и други активности. Најсрекни заради освоените успеси се најмладите. Јас сум Марија Лазареска, имам 7 години. Јас бев втор пат на надпревар. Повторно јас освојив пехар од прво место.
Брейн програмата се реализира на 10 нивоа и секое трае по 3 месеци. До сега 3 генерации деца го комплетирали 10-тото ниво во Охрид. Брейн програмата се темели на абакус ментална аритметика. Интересот за оваа програма е огромен, така што Охридскиот центар за Брейн, кој што функционира во рамки на Црвениот крст, го посетуваат и деца од Струга, Ресен и Прилеп. Брейн центарот во Црвениот крст Охрид е добитник на единствената интернационална меѓународна светска награда за посветеност и спроведување на Брейн програмата во Македонија и регионот. Црвен крст Охрид Брейн центарот е добитник на единствената интернационална меѓународна светска награда за посветеност и пренесување, односно имплементирање на Брейн програмата на овие простори, значи во Македонија и во регионот. Затоа ние добивме и посебна плакета, посебна награда, која што со гордост и задоволство ја истакнуваме. Денешниот ден, 21 март, се одбележува и како ден на лицата со Даунов синдром. Дауновиот синдром е хромозомопатија која се јавува на 21-от хромозом, па така овие лица на место 2 имаат 3 хромозоми. Сакајќи да испратат јасна порака за необходна и безрезервна инклузија на лицата со Даунов синдром во сите сегменти на живењето, представничките на женскиот Лајонс клуб Деница од Охрид денес на симболичен начин се приклучија кон одбележувањето на овој ден, облекувајќи ги шарените чорапи во знак на поддршка и прифаќање на лицата со Даунов синдром. Сметаме дека не треба да постојат никакви предрасуди кон лицата со Даунов синдром. Напротив, треба да се работи на нивна инклузија во сите сегменти во кои и самите живееме и делуваме секојдневно. Нивното прифаќање како еднакви на нас од денот на нивното раѓање во голема мера може да им помогне понатаму во животот да се образуваат, да станат работоспособни, да можат да се грижат за себе и да дадат позитивен придонес во општеството, истакнуваат од Лајонс клубот Деница Охрид. Истовремено искрено горди што во нивниот клуб членува членка со Даунов синдром и чие присуство на вистина внесува една прекрасна енергија во клубот. Најмладите охриѓанчиња преку игра и песна го одбележаа доаѓањето на пролетта. Нивните маски изработени од рециклирачки материјали кои асоцираа на пролет го разубавија градот и предизвикаа во удушевување кај сите присутни. Весело, разиграно, распеано. Дечињата од детската градинка Јасна Ристеска, маскирани во пеперутки, цвекиња, бубамари, пчели, штурчиња, сонциња и се радуваа на пролетта. Нивните маски, изработени од рециклирачки материјали кои асоцираа на пролет, го разубавија градот. Во што сте маскирани? Во цвекиња. И во што сте? Ти мала, ана. Ајде. Как ти, папа? Јас сум во фустан. И во што си маскиран? Во сонце. Во сонце? И во што си маскиран? Во пеперутка. Во пеперутка? Ти? Во сонце. Во сонце што прославувате денеска? Денот на пролетта? Да, во пеперутка. Во пеперутка? Денеска што прославувате? Денот на пролетта? Да. А? И во што си маскиран? Пролетта. Цвеќе? Да. Денеска што прославувате? Пролетта. Пролетта? Ти во што си маскиран? Во цвеќе. Ти злато во што си маскиран? Во пеперутка. На манифестацијата учествуваа дечиња од 4 до 6 годишна возраст кои со песна и игра ја дочекаа пролетта и со својата изведба на музичко-ритмички точки ги воодушевија присутните која проследија манифестацијата. Ова манифестација организираме традиционално секоја година по повод дочекот на пролетта, со цел кај децата да развиеме чувство на убавина, на желба за постојано излегување и престој на свеж воздух, користење на природните фактори, но исто така и нивно запознавање со сите растенија кои што се карактеристични за овој период и исто така инсектите за кои што треба да се грижиме. Со цел нели онај основниот биоритм кој што треба да го има во природата. На денешната приредба учествуваат преку 500 деца на возраст од 4 до 6 годишна возраст, од сите средни големи групи, од сите објекти на градинката и се надеваме
сакаме дека на оваков начин, на еден најубав, весел начин, ќе им го честитаме доаѓањето на пролета на сите наши сограѓани на цела Република Македонија. Првиот ден на пролета детската градинка Јасна Ристеска го одбележува традиционално и е составен дел од воспитно-образовната програма на оваа образовна институција. Со свечена приредба синоќа во Центарот за култура Григор Прличев, основното училиште Живко Чинго од Велгошти го одбележа својот патронен празник. Пред присутните се обрати директорот на училиштето Ѓоко Чинговски, кој на најуспешните ученици им врачи награди, како и благодарници на заслужните субјекти. Прославата беше збогатена со културно-уметничка програма во изведба на учениците од Живко Чинго. Основното училиште Живко Чинго од Велгошти синоќа го одбележа својот патронат и 141 година од своето постоење, што го прави една од најстарите образовни институции во државава. Како што рече првиот човек на училиштето Ѓоко Чинговски, денес ова училиште може да се пофали дека е современ образовен центар што ги следи современите светски трендови. Во последно време доста работи се направи кај нас, инфраструктурно во поглед на современување на наставата и така натака. Значи со помош на црковниот одбор ги довршиме скалите, со тоа се подобри естетскиот изглед на училиштето, исто така и се зголеми безбедноста на нашите ученици. Со донации набавивме 3 паметни електронски табли, исто така ги опремивме кабинетите по математика, физика, биологија, географија, историја и така натака, со што значи нашите наставници и ученици следат современа настава со најнови технологии. Чинговски додаде дека веќе 141 година основното училиште Живко Чинго е расаник на образовани и воспитани млади генерации кои понатаму успешно и сигурно чекорат во животот. Вие знаете дека Велгошти е поднебе на доста образовани и талентирани деца, само треба мал потик и пострек, значи да се осовремени училиште како што ние континуирано тоа работиме, да се посвети малце повеќе внимание на децата и резултати се како што гледате сами по себе доаѓаат. Значи, основното училиште Живко Чинго е расаник на талентирани дечина, резултатите допрва и се повеќе и повеќе ќе ги гледате. Прославата беше збогатена со културно-уметничка програма во изведба на учениците од Живко Чинго, а беа врачени и награди на најуспешните ученици како и благодарници на заслужните субјекти. Благодарница за континуирана соработка доби и регионалната ОДВА телевизија, која и во иннина ќе ги следи и известува за успесите на учениците од ова училиште. Временската прогноза последна содржина во дневникот на О2. Почитувани, на регионалната телевизија О2 го следевте централното издание на дневникот. Екипата на О2 телевизија ви посакува пријатна вечер.